Долгоочекуваните субвенции земјоделците конечно ќе ги добијат. Уставниот суд денеска пресече. Земјоделците ќе си го добијат заслуженото. Пречките се надминаа со донесувањето на конечната одлука, со која се укинаа оспорените одредби од изборниот законник и од законот за спречување на корупција, поради кои досега беше стопирана исплатата на субвенции. Финансиска поддршка од државата во вид на субвенција за земјоделците значи многу, бидејќи тие се соочуваат со големи проблеми во текот на производството. Во источниот дел на земјава се регистрирани околу 4000 земјоделци кои чекаат нови пари. Први субвенции ќе добијат производителите на житарици, па потоа ќе се исплата за полјоделството и градинарското производство. Пара и да сакаме, одеднаш сите пари не можат да бидат исплатени. Знаете вие дека тоа аплицираат околу 80.000 апликанти. Тоа са исто толку налози, може и повеќе, поголем број на налози. Ќе биде сукцесивна исплатата, како што вети директорот на платежната агенција. Прво ќе се исплаќаат житариците, поледелството, па после градинарството и на крајата сточарството. Не е битно дали ќе закаснат 5 или 10 дена, најбитно е да земјоделците ги добијат, иако со закаснување, ги добијат своите средства, затоа што ова, по наше мислење, една од најлошите години во земјоделството. Иницијативата од Уставниот суд беше поднесена од земјоделското здружение Агротиквешија, со која се бараше оспорување на членот од изборниот законник, според кој забранета е исплата на субвенции до формирање на нова влада. По официјално објавување на конечната одлука на Уставниот суд, од Министерството соопштија дека ќе нема законски пречки и ќе пристапа на исплата на субвенции.